večer na gospodin od Vlado Stanojevski. Dobro večer. Kako ste, gospodine Vlado? Se nadam da je prijatno vi tu kao studiju. Prijatno se čestujem i drago mi je što sam u vašoj sredini. Vi ste direktor na Tanec. Da, ja sam u vašoj tamo dožen direktor na Ensemble za narodne pjesme i igre na Tanec u Skopju. Tako, prvi od profesionalen, državen, nacionalen, folkloren ensemble na Republika Makedonija. Tako, tako. Osnovan 1949. godina, dalečno 49. Ova godina proslavuvate jubilej 50 godini od vašeto postojenje i rabotanje. Pa nekako svegogaš se podsjetuveme na onije početoci, na prvite godini. Kako se sluči to, ta dalečna 49. da se osnova Tanec? Kako se sluči, možda interesno prašanje. Pa 47. 48. godina po oslobodovanju to našiot narod veće formira prvi amaterski ansambli i od tije dve godine veće se rađa prvata ideja da se osniva jedan nacionalan profesionalan, to jest državen ansambl. Tako da veće 49. godina je formiran državniot ansambl za narodne pesni i igri na Makedonija. Това е првото име на ансамбла Танец. После неколку години, по 1953 година, го добива името ансамбл Танец како символ на македонското ор Танецот. Така това е. Така и пишува, име символизира македонско оро и представува амблем на македонската народна уметност и култура. И култура. Така, ова е таа далечна 49-та година, вложени се максимални напори од сите онија највисоки стручни кадри што постоева во тоа време, како што се Мануел Чучков, Живков Ирфов и така натака, да се воспостават онија темели за натамошен развој на оваа институција, која еве низ овој 50 годишен период, навистина, знаеше на едно високо професионално ниво да го фирмира нашето фолклорно творештво. Така негувате соодветен уметнички израз, негувате македонската традиција, македонската фолклорна носија. Сето тоа, еве низ овие 50 години кај вас во Танец, а исто така поминуваат и плејада на музичари, плејада на пејачи. Сето тоа би сакала така малку накратко да слушнеме што се има случувано за овие 50 години, кој се има поминато кај вас, како е, кога станува збор за носијата, како се чува, како кога доаѓате до неја и така. Добро, неколку прашања во едно ќе се така малку подолку одговор во секој случај. Да фатам вака по еден ред, да почнам. Па рековте плејада на признати и афирмирани уметници. Да, токму така, Танец всушност и представува една своевидна школа во оформувањето и изградувањето на уметниците од сегментот на фолклорот, играта, песмата, музиката и така натака. Така да не случајно оваа институција имаат поминато врвни имења. Сега ја можам неколку да набрам, еве веќе кажав неколку во самото основање. Емануел Чучков, еден врвен стручњак од времето, исто така Живко Фирпов, понатака да кажеме Александар Сариевски, Васка Илиева, Трајко Прокопиев и така натака. Мислам, имаме една плејада на вистина на врвни уметници кои минале низ овој наш ансамбл и се веќе признати, афирмирани не само во нашата држава, него ете и надвор од нашата земја. Тоа е едниот момент. Вториот момент, што веќе ја имаат и задолжено на некој начин нашата култура од тој аспект. Како почна формирањето? Имавме неколку етапи на развој како ансамбл. Првиот дел на развојот може да се речува, да кажеме, од 49-та до 70-те години. 79-та и така. Вториот дел од тогаш до денеска. Во првиот дел и тука имаме она што можеме ние да го оцениме повторно неколку етапи. Прво се приоѓа во негувањето и афирмирањето, тоа е и основната поставеност на изворниот фолклор. Меѓутоа покасно веќе тоа се навлага во една посуптилна
обработка на, на тие изворни игри, оформување на кореографиите, тоа се првите зачетоци на кореографиите, така то, тоа го сметаме за наш прв развоен период. После тоа доаѓаат нормално оформувањето на кореографиите и така натака. Сега и тука има интересни моменти, да кажеме, при оформувањето на кореографиите во оној прв период. Тоа се времињата 48-49, оние времиња кога и бивша Југославија се дистанцира од источниот блок, па така да она школа на Игор Мојсеев немногу влијаеше на нашиот фолклор, како што изврши влијање во источниот дел со, со примена на многу балетски елементи во, во фолклорот. Ние имав, ја имавме таа среќа, тие случувања се оградивме од таа школа и само водејќи се по интуицијата, да кажеме, и чувствата што го имава нашите кореографи, ете се направива такви содржини и бисери како што можеше да се она што всушност и е кај македонскиот народ, она што е она народното, она резницата што ни останува од да, поколенија, тоа и останува да, да се... Да, токму тоа се сочува битот и, и овој со, со сите своји основни карактеристики на, на народното творештво. Затоа велиме 47, 49 формиран, 47 значи оно тоа е на некој начин и почнување на, на афирмирање на сето оно што тлеело во вековите наназад, после ослободувањето ете за прв пат и почнува да се изразува на таков начин и так. И после се добива свој континуитет преку ансамблот. Ансамблот практично не, беше задолжен директно од државата да го негува, развива и презентира сето тоа, а истовремено да го конзервира и да го врати повторно на народот. Така, не сам таа функција. 49-та. 50 години. 99-та, са тоа сакав да кажам 50 златен, години и се до тоа многу јубиле. Успешно се се работи. Еве, спомнавме дека во Куманово на 24-ти сега јуни, во четврток ќе се одржи концерт кој е и јубиларен затоа што се прославуваат 50 години, но и поради нешто друго. Да, токму така. Оваа година за нас всушност сите своји активности што ги планираме како институција ги планираме во овој јубилеен сегмент. Меѓутоа ги одбележуваме паралелно со тоа и деновите, така позначајните денови, така да имавме го одбележивме денот на, на формирањето, званичното огласувањето во службениот весник 4 април беше тоа со една друга содржина. Еве сега го одбележуваме 24 јуни. Тоа е денот кога ансамблот Танец го има дадено својот прв концерт во Македонскиот народен театар, а после 50 години еве овде ќе ќе бидеме во Куманово. Дали е тоа случајно или со некој повод да биде во Куманово? Не, не е случајно. Тоа е во соработка со Домот за култура, сега Центар за култура, кој го носи името Трајко Прокопиев. А тоа во суштина е еден и од нашите директори на ансамблот, еден признат и познат композитор, кој има и своја кореографија во ансамблот Танец, што ќе имаме можности да ја, да ја видиме, се работи за кореографијата Невестинско. А, ако е спремна од реже, јас и би предложил и да направиме еден таков спој во овој момент. Yeah.
Разговараме со господинот Владо Становски, директор на Танец.